На 1 октомври во 12 часот и 30 минути по завршувањето на академскиот час, во Безистенот во Штип ќе се отвори изложбата со наслов „Уметноста и човекот“, еден фин пресек на архивата на студентите од Ликовна академија и од класично сликарство и одвојарство, каде што низ нивните претстави на портрет и фигура ќе видиме како и на кој начин тие го имаат човекот како фокус на свој интерес, без разлика дали се зборува само за физикусот или за некои малку подлабоки и поемотивни и посимболични состојби. Колку студенти се вклучени во самата изложба? Во конкретнава изложба се вклучени 12 студенти од повеќе генерации. Имаме и од апсолвентите, имаме нешто и од завршените студенти, значи една фина селекција на она што сметаме дека е најквалитетно од оваа тема.